Инспекторот МВР денеска во судот на рочиштето за монструм со часови објаснуваше како една чаура која била најдена на местото на петкратното убиство била додадена по 5 дена во записникот каде биле заведени 20 чаури. Бројање куршуми дали некој некого на криво погледнал, кој што кажал, кога се јавил на 192, дали некој некого малтретирал. Транспарентна постапка за елиминација на сомнежите на јавноста дека еднаш осудените се извршители и помагачи на петкратното убиство кај Смилковско езеро или свесно одолговлекување на постапката со сослушување сведоци кои не му даваат нов агол на обвинението. Цели 8 години нема одговор кој го изврши Смилковскиот масакар на Велики четврток 2012 година. Предметот се суди по втор пат, 2 години, откако СЈАО го застапува случајот, но исход од постапката нема. Се изведуваат докази истите кои во предходната постапка, кога случајот го застапуваше редовното обвинителство, беа изведени и досега не смениле ништо во обвинението. Медиуми се носеа на паркингот за запленети возила за сите да го снимаат опелот со кој се превезувале убиците. Во судот се прошетаа политичари, поранешни полициски функционери, но не кажаа ништо ново или дополнително што ќе остави простор за сомнеш дека нешто било сокриено од предходното обвинителство или пак се манипулирало со доказите како што се шпекулираше години наназад. Единствено се потврди дека било политички дил случајот Монструм да се врати на повторно судење. Сме разговарали со политички авторитети, затоа што политичките авторитети и политичките партии има одговорност за да ја менаџира ситуацијата. И на крај наша проценка беше дека овој суд мора да се повтори со биолошки, со материјални докази, на најтранспарентен начин за целата јавност. А гневот и разочараноста на семејствата на убиените деца и рибарот не може да се измери. Нема одговор. Кој ги ликвидираше на 12. април 2012 година. Владата најави дека ќе го оправа судството и дека тоа ќе биде најважниот сегмент за реформирање. А ќе се утврдува зошто судски предмети се судат со години. Дали најгоре на листата ќе биде и Монструм, останува да видиме.